Струмица Табак оваа сезона не откупува тутун, а стотина вработени во оваа компанија веќе три месеци немаат земено плата и стравуваат за својот статус. Во фирмата ниту имало работа, ниту пак залихи на тутун, а никој од раководството не им кажува што и како понатаму. Ангажираните сезонски работници одамна седнале дома. Тие и поголемиот дел од вработените побарале правна заштита од надлежните. Во Трудовата инспекција во Струмица потврдија дека деновиве имале огромен број претставки од вработени во Струмица Табак за неисплатени плати и најавија дека ќе извршат контрола со цел да утврдат дали се почитуваат законските одредби за работни односи. И од синдикатот на вработените во Струмица Табак информира дека три месеци нема добиено плата, но и К15. Немале со кого да преговараат во фирмата, оти актуелните директори си поднеле оставки. Тврдат дека компанијата е во долгови и не ја исклучуваат можноста да биде покренета стечајна постапка. Од Струмица Табак не добивме одговор кога ќе бидат исплатени заостанатите плати. На телефоните никој не се јавуваше. Од Струмичкиот суд пак информира дека кај нив нема поднесено барање за отварање стечајна постапка. Струмица Табак оваа сезона за прв пат не откупува тутун, иако имаше склучено договори со стотина тутунопроизводители. Според Земјоделскиот инспекторат, фирмата не успеала во предвидениот рок да ги обезбеди парите за да го исплати тутунот што требаше да го откупи. Пунктовите се затворија, а тутунарите мораа да одат кај други фирми за да го предадат своето производство. Инаку доминантен сопственик во АД Струмица Табак е грчката Лиф Тобако Михалидис, кој поседува 83% од акциите.